Шанса за невладините да го креираат културниот живот во општините. Објавен конкурсот за таканаречен нов културен бранд, проект на Министерството за култура со кој им се дава шанса на здружение на граѓани, асоцијации и фондации и поединци од областа на културата да поднесуваат проекти од областа на културата кои ќе бидат финансирани од Министерството. Предност при изборот на проекти би имале мали мобилни содржини, кои би биле реализирани барем во неколку регионални и локални средини. Идејата е да се поттикне значењето на граѓанскиот сектор преку делувањето на невладините организации, здруженија и асоцијации од областа на културата, за кои се смета дека можат да внесат посвежи идеи и поиновативни пристапи во креирањето на културната понуда со пософистициран и естетизиран пристап во конципирањето на проекти кои се во слух со времето. Стои во конкурсот на Министерството. Конкурсот се однесува на проекти од сите форми на културно изразување. Идејата е културата да се извади од институциите, а да им се даде нова димензија на некои археолошки локалитети или други алтернативни локации на отворено, кои би биле место на одржување на културните манифестации. Првиот конкурсен рок трае до 14 август 2017 година, а вториот од 16 август 2017 до исцрпување на буџетот за манифестацијата. По првиот конкурсен рок, конкурсната комисија ќе одлучува од 16 до 23 август, а по вториот конкурсен рок според пристигнувањето на апликациите.